Собранието на Република Македонија, ние, како луѓе пред се, имаме уставна, меѓутоа и човечка должност да им помогнеме на овие наши граѓани. Ги повикуваме сите пратенички групи и пратеници во Собранието на Република Македонија да го поддржат нашето барање. Сега не е време за политика, сега е време за помош на граѓаните, на дело да ја покажеме нашата хуманост.